Тоа претераното експонирање на сончевите зраци и во неадекватно време во текот на денот знае да нанесе многу штети. Значи, кога зборуваме за штета која што може да ја нанесе сонцето, има различни типови на штети што може да ги нанесе на кожата. Тоа се вие не ги класифицирате, да. Акутни, каде што спаѓаат првенствено изгоретини. Тоа е една банална работа која што нема човек на кого не му се случила до сега. Меѓутоа може да му пропасти одмор. Ајде што ќе му пропасти одмор, ќе останат некои последици, како спомен, цел живот што ќе се сетјава кога направил грешка. Значи, може да бидат изгоретините од прв степен со црвенило, оток, болка, печење, чешање. Може да во склоп на тоа да биде значи и хелитис актиника, да има воспаление и на усните. Може да направи и конјуктивитис актиника, да има воспаление на очите. Сега постојат и наочари со УВ филтри, поготово за вакво сонце во овие јаки денови. Ако прииде преку тоа, може да настанат опекотини од втор степен, каде што осим црвенило имаме и меури, кои што потоа пукаат, па има секреција, па се лупи кожата, па не дај Боже уште секундарна инфекција во тие услови на море, на плажа, каде што е, ако се накалени, може многу да му го загорче животот. Најчесто, после претерано изложување на сонце кое ќе направи опекотини, останува шарена кожа на грбот, на рамењата. Тоа знае да се јави на образите, пошто паѓа под прав агол зракот на образите. Тоа шаренило може да заврши и со бенки, и шараност на целиот грб што ќе го носи цел живот, ќе сеќава на тоа лето, знаеш кога бев јас во Грчка. Пример сега кажам. Значи тоа е она акутно оштетување. Хронични оштетувања што ги прави сонцето се исто во повеќе категории. Не рековме кај акутни оштетувања дека има некои условно патогени штетни дејства на сонцето, каде што болестите кои што си ги носи човекот хронично се влошуваат на сонцето. Мислиме на кожните тука. Кожни заболувања. Кожни заболувања, значи, човек кој е склон на херпес симплекс, стално му излегува на уста. Излагање на претерано сонце исто знае да биде фаворизирачки фактор да добие херпес. Оние што имат витилиго? Витилиго, таму немаме меланин, значи, се подложни на појачано горење на тие места, неголи на нормалната кожа. Што значи? Ако потребува 10 фактор за нормалната кожа, таму ПСК ќе стави. И воопшто најјак фактор што ќе го најде будуќен се употребува за кожни заболувања. Дали е тоа екцем, дали било кое друго заболување, се штити со многу јак фактор. Потоа псоријазата. Значи, знае некогаш човек да се врати од море со многу потешка форма на псоријаза, дури да направи еритодермија кога зафаќа цело тело. Лупус еритематодес хроникус. Тоа е едно заболување кое што дури учествува во етиопатогенеза сончевиот фактор. Како ќе почне пролет? На лицето, на деколтето и на надланиците се појачаваат симптомите. Да, рековме за хроничните ке продолжиме. Од кои зраци, значи кои штетни зраци влијаат на нив? Да. Значи, прво, инфрацрвените зраци се топлотни зраци. Тие прават топлотен удар, мускулна исцрпеност, мускулни грчеви. Значи, комплетно го онеспособува целиот организм. Додека, ултравиолетните, УВА, УВБ, УВЦ, тие прават штета на кожата. УВЦ се најкуси, со најкуса бранова должина. Тие обично не продираат заради озонската заштита, не продираат до земјената кора. Меѓутоа, сега со озонските дупки продираат и те како, и тие се најштетни. Тие преправат, значи, изгоретини, тие прават и рак на кожа. УВБ зраци исто прават други заболувања, а УВА со долгата, со најдолга бранова должина, тие ги прават оние хронични промени кај што ги има кај морнарите, кај рибарите, кај земјоделците, кај градежни работници. Нивната кожа станува ромбоидална, тоа се вика кутис ромбоидали снухе, најчесто на вратот, пошто со наведната глава, баш како ромбови е накршена кожата. Кога ќе видите таков човек, да знаете, тој е многу изложен на сонце. Таква му е професијата.
Значи постои еластозис на кожата, виснува, се уништуваат еластични колагени влакна. Тие се тие долготрајни оштетувања, неповратни, реверзибилни на кожата од УВА зраци. Добро, подоцна, ке зборуваме и за заштитата, но да. Ние се ке кажеме и за козметските, не? Оштетувања. Да. УВА зраците се тие што прават козметски оштетувања. Значи, оно што го рековме, уништување на еластични и колагени влакна прави кршење на кожата. Со секое наредно враќање од летен одмор, ние се враќаме со нови брчки. Ете, тоа е значи она што е стара е кожата предвремено, ја прави потенка, се губи влажноста, значи дехидрирува кожата и така е покршлива. Потоа, од тие зраци исто се прават и флеки, неправилен распоред на меланинот, значи флеки кои што може да бидат пролазни, да ги нема преку зима, па народна пролет пак да почнату со првите благи сончеви зраци да се појавуваат, а има и флеки кои што еднаш ќе се створат и цел живот ќе стојат. Меѓутоа, и тие што се повлекуваат преку зима, треба да ни е јасно. Кога почнало неравномерно на тоа место да се таложи меланин, има тенденција на повтарање. Многу тешки се за терапија, рефрактерни се и реверзибилни зне. Се повтара, значи испаѓа докторот е лош. У суштина, типот на флеката не ограничува. Да, тоа се значи, што го предизвикуваат стареењето.